Драги другарчиња, добар ден! Ова е нашето детско катче и денеска имаме многу важни теми на кои што ќе зборуваме и за кои што ќе гледаме најразлични цртани филмови. Дали знаете што е тоа љубопитност? Тоа е кога некој постојано сака да дознае нешто ново, да открива загатки, да биде постојано во потрага по нови авантури. Таков е и нашиот пријател, мајмунчето Џорџ. Тој пак сака да види пингвин во живо и затоа замина на поларната станица на Антарктикот, да видиме што доживеа таму мајмунчето Џорџ. Џорџ многу сакаше да види вистински пингвин. О, ова е прекрасно! Поред! Ке не чекате на ова место во 9 часот, така? Така, запомнете, ако се изгубите, побарајте го светлото што трепка, за да го најдете патот за Не назад. грижи се, ако се загубиме, секогаш можеме да најдеме игло за да се заслониме. Не можете. Иглоата се наоѓаат на Арктикот, а не на Антарктикот. Избери ја оваа страна за пингвините. Поред, но не оди премногу далеку, Џорџ. Ако видиш пингвини, јави ми се преку радиоприемникот. Еве вака. Ке биде прекрасен ден. Здраво. Најдов пингвин. Всушност, тој ме најде мене. Многу палаво пингвинче. Хе-хе, и љубопитно. Џорџ го пронајде пингвинот што го бараше. Џорџ беше толку возбуден што заборави да му се јави на човекот со жолтата шапка. Исто така заборави да гледа каде оди. Камерата беше отпорна на вода. Сега на Џорџ му беше криво што ја испушти камерата. Џорџ, каде си? Во ред, доаѓам, ќе те пронајдам. Џорџ? Џорџ? Uh-oh. Добра, Фока, те молам застани. Никако не можеш да управуваш со парче мраз. Колку голем кит! Мора да се тргнеме од вејавицава. Не, она му има пештера. Се уште не сме добро заштитени.
што можеме сега е да чекаме да помине вејавицата. Еј, Ѓорџ, вејавицата помина. Сега, кога Ѓорџ пак има камера, можеше да направи слики како што бараше професорката Вајзман. Види, па тоа се нивните гнезда. Вие го најдовте островот на кој што се размножува. Затоа не можевме да ги видиме досега. Одлична работа. Како ги најдовте? Така ќе правиме секогаш кога ќе одиме на островот. Па, прво, треба мајмунот да ја испушти камерата во вода. Многумина од нас ги сакаат басните и бајките. Знаеме дека басните се приказни во кои животните имаат особени налуѓе. И како по некое непишано правило, волкот, лисицата никогаш не се животните со добрите особини. Таков итрец и подлец е волкот и во басната за волкот и еленот. Зошто не ни се допаѓа, ќе видиме сега. Волкот и еленот. Еден ден, додека еленот се шетал низ шумата, слушнал жално завивање и барање помош. Тргнал кон местото од каде што доаѓал гласот. Кога стигнал, што да види? Ветрот урнал една голема елка, која пак паднала врз страшниот волк. Лежи така волкот целиот сплескан под елката, завива и болно стенка, но не може да се извлече од под големото и тешко дрво. Како се најде под ова тешко дрво? О, не прашувај ме, миличо Хелену. Помагај! Нели гледаш дека душа испуштам? Обиди се со роговите да ја истурка шелката која ме притиска и спаси ме! Со задоволство би го сторил тоа, но елката е голема. Нема да можам да ја кренам. Барем обиди се! Во ред, можам да пробам. Малку по малку почнал да ја помрднува елката. На крајот, и на собствено чудо, успеал да го помести дрвото толку колку да може волкот да се извлече од под него и да се спаси. Ама сум силен! Откако волкот се извлекол од смртните преградки на елката, станал на нозе, се стресол и почнал да се допира за да види дали е повреден и дали му е оштетено крзното. Стој! Каде одиш? Како каде? Онаму каде што бев тргнал пред да те слушнам како завиваш за помош, притиснат од големата елка. Да не си мрднал! Сладко ке те изедам. Елените од секогаш ми биле сакан плен. Ајде де, а зарем заборави дека те спасив од сигурна смрт? Тоа нема врска. Волците многу сакаат да јадат елени. Нели ти е срам, волку? Тоа ли е твојата благодарност што ти го спасив животот? Зошто да ми е срам? Сладко ке те изедам. Ајде некој нека ни пресуди, па да видиме кој имал право. Волкот го прифатил предлогот на еленот бидејќи не можел да смисли подобар. Во ред, се согласувам со твојот предлог. Ке пресуди тој што прв ќе го сретнеме по патот низ шумата. Додека еленот бил искрен во предлогот, волкот го прифатил предлогот со друга мисла. Јас ке го изедам еленот, а судијата ке ми дојде како прилог на главното јадење. Со такви мисли еленот и волкот цел ден барале судија низ шумата. Го нашле дури приквечер, пред да се стемни. Тоа бил стариот мечок.
Тој одел во селото кај пчеларниците за да најде мед за својата мечка. Откако стариот мечок ги ислушал еленот и волкот, ја ставил раката на челото и се замислил, но ништо не можел да смисли. Не знам што да правам со вас. Треба да одиме и да видиме каде се случило тоа за што ми зборувате. Волкот и еленот го однеле мечокот кај големата падната елка. Му објасниле како се одвивало спасувањето и кој што рекол и направил. Стариот мечок внимателно ги слушал. Потоа ја обиколил елката и повторно ја ставил раката на челото и се замислил. По извесно време ги повикал еленот и волкот да им ја соопшти својата одлука. Ајде, Елену, потргни елката со роговите. Не ми се верува дека си можел да ја подигнеш. Можам, и тоа како можам? Сега ќе ти покажам. Се навредил еленот, ама и се заинаетил. Ги пикнал роговите помеѓу големите гранки на елката, ги напнал мускулите, ги зарил копитата во земјата и го поткренал дрвото. Ајде, волку, сега легни повторно под елката. Не ми се верува дека можело низ толку мал простор да се провлечеш. И тоа како можам? Се налутил волкот и за момент се нашол под кренатата елка. Стариот мечок продолжил со своите наредби. Ајде, Елену, сега врати го дрвото на местото каде било. Волкот повторно се нашол во замка. Како што се нашол во неа и така и останал. Кој уште еднаш би му помогнал на таков нечесник? Се сеќавате ли на штрумфовите? Измислените малечки сини суштества што живеат во едно преубаво село во куќи од печорки. Денеска ќе ја видиме приказната за кошмарот на Занесенко. Ей, Занесенко, сакаш да играш штрумбал? Не, Ей, Занесенко никогаш не сака да си игра со нас. Ей, Занесенко, сакаш да испробаш мојата нова машина за лупење штрумфинки? Не, фала, мајсторче. Копнеам по возбуди, авантури, други места и нешта. Овде ништо не се случува. Најдобро да разговарам со Веле Штрумф за тоа. Каде ќе одиш, Штрумф, Занесенко? Ке одам на пат околу светот, Веле Штрумф. Тоа е луда. Помисли колку штрумфосности демња таму. Знам, Веле Штрумф, но морам да одштрумфнам нови хоризонти. Тој мој сон е голем, поголем и од мене. Заминувам утре. Може би другите штрумфови ќе го предомислат да не оди. Ке разговарам со нив. Елки ова ќе успее. За тебе е, Занесенко. Ке те наштрумфам утре друго и друго задутре. Фала, Алчко, не сум гладна. За ова работа ќе се најде специјално изненадување. Текнувало, еве изненадување за тебе. За мене? Што има внатре? Зар не беше смешно, Занесенко? Сега сигурно ќе останеш, нели? Грешиш, грешиш. Збогот, Занесенко, врати се наскоро. Чувај се, Занесенко. Не заборавај што рече Веле Штрумф во врска со опасностите во светот. Занесенко, се ми го волшебно во свирче. Ако се најдеш во опасност, штрупни и веднаш ќе се најдеш во селото. Благодарам, Веле Штрумф. И среќно, Штрумфчева е. Збогот, Занесенко. Мразам збогувања.
Овде по планини, преку сурови мориња, Штрумф, штрумф низ долини, преку цветни полиња. О, од многу патување ми се приспа. Што е ова? Има некој таму? Нема од штото да се плашиш за Несенко. Заспи си повторно. Може би најдобро е да свирнам со свирчето на Веле Штрумф? Не. Има да издржам. Ке го видам светот. Морам да се засолнам од дождов. Овде е барем суво. Штрумфувањето по светот не било толку забавно колку што мислев. Ги обожувам овие гадни капливи денови, Азриел. Опа, Азриел, што е ова? Немам повеќе храна, гладен сум. Стрпи се стомак, близу е храната. Нема причина да се нервирате поради едно старо и мало. Мислам, зар не сакате да го поделите со мене, а? Ете, стомаче, ни отиде ручекот. Авантуристичкиот живот не бил да ти пукне душата бил. Опа, вака не морам да штрумфувам пеш. Штрумфувам по реката и баш ми е супер. Подобро да јадеме вкусни штрумфови, отколку да чекаме некоја одвратна риба да загризе. Нели, Азриел? Штрумфувам по реката, да, штрумфувам. Опа, штрумф! Ова е мојот среќен ден. Ова е веќе уживанција. Гаргамел! Во живо одвратен штрумфу. Малечок е, но нема да го фрлиме назад. Пушти ме, ужасен вештеру. Помош, штрумфови, штрумфови. Ако ме повредиш, Гаргамел, Веле Штрумф ке ти ги отштрумфне ушите. Слушна ова, Азриел. Патувањето по светот не инштрумне како што планирав. Патем, самотен штрумфу. Дали оваа пиштолка случајно твоја? Да, не. Мислам, немој да свириш. Да не свирам со неа? Си го отсвирив моето. Штрумфското село? Гаргамел! Не знам како стигна вамо, но не е важно. Каква е оваа тревога? Помош! Гаргамел! Гаргамел е овде? Но како? Морам да иштукнам нешто, веднаш. Овој пат ќе фатам многу од вас. Малку, синоличка, штрумфичка роса, велки ќе действува. Ако не, штрумфовите се готови. Сега да го најдам Гаргамел. Е него. Гаргамел! Аха, Веле Штрумф. Го фати Веле Штрумф! Го мразам, Гаргамел. Ќе те ставам да ми го красиш по дингото, штрумфови. Што ви се случува? Благодарам, Лутко. Магла, паѓа! Ми ја смачка куќата, старо лош вештеру.
Штруфета, много ми е жал. Те молам, прости ми. Сладки мој Штруфчиња, толку ве сакам сите. Верувам дека никогаш повеќе нема зло да ви нанесам, никогаш. Што му е на Гаргамел? Го иструпнав со течно што ги прави луѓето добри и мили, но се уште не ми е јасно како ни го најде селово. Велештрум, го најдов крај мојата куќа. Сега е јасно како дошол Гаргамел ваму. Гаргамел, каде е Штруфот? Некој му сум го зел свирчето. Кај мене? О, тешко нам, го оставив сам со Азриел. Катастрофа! Жив ке го изеде, занесенко. Да инштруфнеме, може би ке стигнеме на време. Чекајте ме, може би ќе можам да ви помогнам. Кога би можел само да го проштрумфнам јажево. Азриел жив ке ме лапне. Побрзо! Мразам трчање. Овде не можеш да ме фатиш, грдо мачориште, не можеш да ме фатиш. Побрзо! Мразам веслање. Немој, малку се зафркава Азриел. Не си грд, искрено, честен штрумски збор. Знаев, немаше да ми поверуваш ако ти речем дека сум сиромашна ужина. Азриел, престани! Засрами се. Го гониш кутрото, мило Штруфченце. Ги сакам само фините, мили маченца. Занесенко е жив! Ура! Занесенко е жив! Што ми беше? Течно сме из ветра. Да фаќаме Штруфагла од овде. Доцна е, бедни Штруфови. Ова ви беше последниот трик. Овој пат нема бегање. Јој. Ги фатив, сите ги фатив. Сега, Азриел, не чека гозба. Гозба од Штруфови. Тешко ни на Штруф. Како ќе иштруфнеме од овде? Ќе смислиме нешто, Велештрумф. Мразам ормани. Велештрумф, јас сум виновен што паднавме во ваква неволја. Не, немој занесенко. Не обвинувај се себе си. Да беше волшебното свирче кај нас, ќе се спасевме. Кај мене е свирчето? Одлично. Патете се сите за раце. Водата е готова. А сега главната состојка. Што? Ги нема. Не можам повеќе да издржам. Не можам. Заресенко, не отиде многу далеко на своето патување. Дали наскоро пак ќе заштруфнеш? Не, Велештрумф, доживеев доволно возбудување. Барем за сега. Текстот го преведе Хорват Жанета. Штруфува артистите Таска Балабанова, Зорица Георгиева, Димче Мешковски и Гоце Тодоровски. Тука е крајот на денешното детско каче. Се гледаме идната сабота. Довидување!